Високите температури, освен тоа што предизвикуваат сериозни здравствени проблеми, можат да предизвикаат и побрзо и полесно расипување на храната. Затоа дали има почести контроли од страна на инспекторите, колкави се казните? Разговараме со директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Поповски. Добар ден и добре дојдовте во вестите на Канал 5. Имаме високи температури, има побрзо расипување на храната, колку инспекторите се на терен? Добар ден. Со започнување на летната туристичка сезона, инспекторите од Агенцијата за храна и ветеринарство се постојано на терен. Инспекцијските контроли се засилени и веќе ние уште пред два месеци ги започнавме, особено во оние туристички места кои беа почесто посетувани, каде што има поголема концентрација на луѓе. Започнавме со Охридско-Струшкиот регион, исто така со Дојуранскиот регион, а понатаму продолживме и со Дебарскиот регион, со Маврово и останатите делови, каде што популацијата на луѓе е зголемена, т.е. фреквенцијата е зголемена и во делот на сите угостителски објекти, започнувајќи нормално од рестораните, од сладкарите, од бурекџилниците, за офатини беа исто така и шанковите, значи сите оние каде што се служи храна во летниот период и каде што можноста за расипување нистата е поголема. Колку објектите ги се придржуваат до стандардите во овој период се ризични и сендвичари и ресторани? И колкави се казните доколку се утврди дека некаде има трујење? Значи, ние, нашите инспектори, секогаш се и делуваат и едукативно, бидејќи пред се треба да се спречи појавата на евентуални трујења. Нормално, трујењата во овој период се намалени, бидејќи, а и покрај високите температури, бидејќи нашите инспектори се на терен, ги увидуваат недостатоците и сите угостители ги коригираат во насока на корекциите кои се дадени од страна на нашите инспектори. Се надеваме дека така и ќе продолжи. Доколку има основано, тоест потврдено трујење, тогаш се наложува мерка на затварање на угостителскиот објект, се наложуваат мерки на отстранување на недостатоците кои биле, кои предизвикале трујење, значи темелно чистење на целиот објект, на кујната, нештето отстранување на храната која предизвикала трујење и исто така се наложува и тоест се наплатува и глоба во износ од 4000 евра во денарска противредност. Благодарам. Студио, дали може би имате прашање? Далеку имам прашање, тоа е колку се внимава на пазарите кои што продаваат лесно расиплива храна на отворено. Како влијае на тоа инспекцијата? Колку се контролира и храната која што се продава на отворено, еве конкретно станува збор за пазарите? Паралелно, значи, со инспекцијските контроли во угостителските објекти, нашите инспектори ги посетија и пазарите за да увидат и состојбата на храната, особено она високоризична храна од животинско потекло, да се види начинот на чување, начинот на манипулација со истата. До сега не се утврдени поголеми, значи, проблеми или пропусти во однос на манипулирањето и чувањето на храната. Сепак, најдена е некоја храна во количина околу 100 кила која е одземена и нештетно уништена, исто така се значи се наложени мерки за корекции на недостатоците кои за среќа и оние кои ја продаваат истата храна ги немаат во голема мера, но нашите инспектори ги проверуваат во делот на во овој момент што е најзначајно за храната, тоа е рокот на употреба и начинот на чување, бидејќи мора да се чува храната од животинско потекло во посебни услови, значи да се запази ладниот ланец со цел да нема нормално и трујење од истата. И на крај, на кратко, што треба да избегнуваат граѓаните? Па граѓаните и сите оние, значи дали се оператори со храна или во самите домакинства, сепак треба да внимаваат со храната со животинско потекло во делот на манипулацијата, значи да не се остава храната подолго време на овие температури, бидејќи истата реално може брзо да се расипи и да дојде до трујење кај луѓето, значи веднаш по употребата на храната да се става во фрижидери, во замрзнувачи, зависно значи за кој вид храна станува збор и да се нормално да се внимава на рокот употреба и условите на чување на истата.